Dobro, znate kako, koga prv pat funkcija premijer ima jedan Albanec, тоа се разбира дека позитивно одекнува кај албанците, со тоа дека се чувствуваат на една позиција која им значи дека полека, али сигурно албанците ги остваруваат тие права за кои мислиле дека треба да бидат рамноправни, нели? Кога можеше да биде министер за одбрана Талат Џафери во времето на ВМРО ДПМНЕ, зошто да не може да биде технички председател на влада? Ние сме во еден транзиционен период на општеството, во кој се уште гледаме низ полуетничка призма на политичките назначувања. Во моментот, Талат Џафери е технички премиер поради коалициски договор помеѓу СДСМ и ТУИ. Но, предизборните коалиции помеѓу македонски и албански партии, полека движењето кон идеолошки коалиции, а не етнички победник со победник, е нешто што означува некаква транзиција кон меритократија, во која нема да се гледа на етникумот на политичките назначувања, туку на неговата идеологија, програма, дали има од гласачите поддршка и така натаму. И тоа е една транзиција која трае.